Александър Вучич и Албин Курти на одделни средби во Брисел со генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг ден пред почетокот на новата рунда од диалогот меѓу Белград и Приштина. После една година пауза, продолжуваат разговорите меѓу двете страни. На новата средба се случува на само две недели пред да почне се применуваат мерките за реципроцитет за регистарските таблички и личните документи на Косово со Србија, одлука која дополнително ги влоши затегнатите односи меѓу двете страни. За Србија клучно останува донесувањето на одлуката за спроведување на договорот за заедницата на српски општини на Косово. Ми ќе наставиме да поштуваме мандат квора во складу со... За Србија мирот и стабилноста се од пресудно значење. Утре ќе имаме тешки разговори, бидејќи за ниту една точка немаме исто мислење, но Србија ќе се придржува до меѓународното јавно право, резолуцијата на Обединетите нации и договорот од Брисел, сите работи кои се подпишани. Од Приштина пак велат дека нема друга тема на разговор, освен меѓусебно признавање, а косовскиот премиер Албин Курти вели дека разговорот не смее да се фокусира на спорот околу регистарските таблички и личните карти за Србите во Косово. А во пресрет на утрешната средба од Европската унија велат дека двете страни мора отворено да разговараат за сите прашања. За ЕУ најважно е двете страни да ги прекинат непријателствата со запаливи пораки и тензии и да постапуваат одговорно. Тоа е главно за диалогот. Доаѓаат представници на двете страни и ќе видиме каков ќе биде конечниот исход. Квор пак одлучи да го засили присуството во северниот дел на Косово, особено околу граничните премини со Србија. Раздвиженоста на Квор се случува пресрет на 1 септември, кога треба да почне да се спроведуваат одлуките на косовските власти за промена на српските со косовски регистарски таблици и за реципроцитетот кон Србија во однос на патните документи.